И годинава јавната локална библиотека Илинден го одбележува 10 јуни, Денот на културата. И оваа година одлучивме одбележувањето на овој датум да не биде поврзан со книгите, туку акцент да ставиме повторно на екологијата и уредувањето на дворното место пред самата библиотека. Благодарност до јавното претпријатие за комунална дејност Брегалница, кој што ни подарија клупа и ја поставивме на влезот од библиотеката. Поставивме и нова канта за ѓубре, цвеќиња на самиот влез од библиотеката и засадивме зимзелени дрвца кои ни се подарок од Национални шуми, Шумско стопанство Голаб Делчево. Со тоа сакаме да покажеме дека со малку труд, со малку пари, а со многу желба, секој простор може да биде убаво уреден. Зеленилото и цвеќето секогаш даваат позитивна енергија и ќе го прават секој поглед на минувачите покрај библиотеката убав. Искрено се надеваме дека повеќе нема да има расфрлани, изгорени или недогорени цигари на самиот влез од библиотеката. Искрено се надеваме дека дрвцата нема да бидат уништени и дека, како и оние што ги посадивме лани, одбележувајќи го Денот на културата, ќе растат и ќе го прават овој простор убав и зелен.